Со храбро срце и многу таленти, вака колегите и пријатели го опишуваат актерот, композитор и музичар Кирил Попхристов. За нив тоа е вечна инспирација. Секој искуство со Кили е единствено. Зошто? Зошто? Па затоа што он е безгранично талентиран, креативен, затоа што е храбар. И неговата храброст и одважност од секогаш ме инспирирала и ме, како да кажам, ме држала над вода. Има и тешки моменти кога треба да се работи со него, знаел да биде каприциозен и така дале, меѓутоа не и неодговорен, али во секој случај таа ширина на талент која што има и таа енергија што има, што не се исклучува човекот буквално. Кирил Попхристов 21 година работеше во Македонскиот народен театар. Ричард III, Соната на сеништата, Бунт во домот за старци, Злосторство и казна, Народен пратеник, Буре барут, Шопинг енд факинг, Документ, Ослободувањето на Скопје, Свадбата на Фигаро и Павилјони се само дел од представите на матичната сцена во кои играше. Тој играше исто една голема, да не кажам главна улога во Павилјони, со таа бевме на Стерино позорја. Знам дека авторката беше заљубена во Милена Марковиќ во Кили, мислам не како актер, како човек, него како актер. Но почетокот на неговата театарска кариера е поврзан со работата во Суботица во КПГТ на Љубиша Ристич, каде ја пронајде и љубовта на животот кореографката Гордана Дејан, со која живее и денес. Он дојде кај мене на гости, како што беше планот. И се разбира, таму беше онака почва за растенија како што е Кили. Остана колку што му беше фино, си најде сопруга, си ја зема, си ја донесе во Скопје. Сепак Попхристов ја допре славата во повеќекратно наградуваниот филм на Столе Попов "Тетовирање" од 1991 година, каде го играше ликот на Исус. А втора негова голема филмска улога му е љубовникот и учител Дамјан во македонска сага на Бранко Гапо, чија премиера се одржа 1993 година. Играше и во филмовите Балкан Кан, Панкот не е мртов, Преку езерото, Марика лета со авион и Пикасо. Во ТВ сериите Во светот на бајките, Трст вија Скопје, Македонски народни приказни и во документарецот Досие Скопје. Напиша музика за филмот Судијата и за представата Бау. Но во јавноста неговата приватност секогаш ги засенуваше креативните изблици поради користењето марихуана. Ние сме прилично загадена средина и тоа не може да не влие. И на него понекогаш, меѓутоа и на околината и така натака. И сега во тој загаден контекст стално добиваш и некои такви сайт удари кои што се комплетно небитни нормално. Поради марихуаната, Кили повеќе пати имаше судири со законот, но врв на тоа беше приведувањето во септември 2013 година, кога полицијата во семејната викендица во Визбегово пронајде лабораторија за производство на висококвалитетен канабис. Иако предистражните органи признат дека го користи како лек во борбата со канцерот, Попхристов доби куќен притвор и затворска казна од 1 година. По одслужувањето на казната, резигниран од системот, есента 2014 тој замина со сопругата и ќерката во Еквадор. До крајот на истата година, на барање на Министерството за култура, МНТ му даде отказно решение. Он од секогаш бил посветен на овој град, сакал да го на некој начин да го воздигне над медиокритетството. Понекогаш се чини дека овие медиокритетите победиле, меѓутоа тоа е само привид. По 3 години престој во Еквадор, деновиве Кирил Попхристов повторно е во родниот град. Добре дојде Кили во нашиот град. Кили, јас те сакам Кили, што си дошол Кили, ла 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 ла. Браво, дочека. Ма прекрасна, Анчи моја драга. Кили, прво за здравје да прашам.
Ма, Бокице, Борјане, се извинувам, никогаш подобро во животот не сум се осекал, веројатно ми ова трет пубертет сега. И младост, пуполјак, јас сум пуполка која треба да расте. Со диагнозата, со проблемите кои беа констатирани? Право да ти кажам, доктор, не сум отишол задниве 2 години, али јас сум сам себе доктор. Кога јас ке се прашам себе, Кили, како се чувствуваш? Нешто внатре ми кажува, никогаш не ти било подобро во живот него сега. Како е стварно во Еквадор? Во Еквадор е екваторски, брате. Ако некогаш сум сонувал да последната третина од мојот живот ја проживеам во мир, убавина, благосостојба и све да ми е во надохват на моите прсти, тоа е оваа моја. Што правите со супругата заедно? За жал, супругата живее во Кито, тоа е на 980 километри далеку од нас. Она сака да се бави со својата професија, да е фанатик, да. 2 години беше хотелиерка и више и дојде до овде, не сака више да се бави со тоа. И треба тачно. И треба нејзиниот занает, и треба додир со уметници, сака да креира. А ја, видиш, креирам на друг начин. Ние живееме на село. Нашето село е 2000 жители на сам океан. Олон се вика. Олон и Мангларал, тоа се 2 мали села. И со што се бавиш? Мотел, хостел? Јас се бавам со убавините на животот. Мојата керка најмала Јоана го води хостелот, кој има 9 соби. Доаѓаат туристи? Да, 6 месеци сезона е лето, 6 месеци не е сезона, ама и тогаш доаѓаат. Така да, конечно ја свативме суштината на вистинското среќно живење, да со малце си презадоволен и насмеан. Шпанците имат израз карепонке, се вика оно, као смајли, лице со осмехот. Шпански го научи? Да. Todavía no habla perfectamente español idioma, pero voy a aprender muy rápidamente, señor. Респект. Граматички каси, што се вика, ама 97,5% ги разбирам и брзо да ми зборат. Ти фали ли глумиштето, ти фали ли театар, ти фали ли камера, филм? Втурнувајќи се во таа нова средина, ја ја доживеав као сцена и мене ми уствари животот глума и тамо. Така да ја имам безбројна публика која веќе и навија за мене во тоа мало место каде што живееме. С кого се дружиш или таму? Се дружам само со еквадорци, со аргентинци, со перуанци и колумбијанци. Ето тоа. Овие перуанци, туристи се тоа или? Тоа се, знаеш како е тамо туристи доаѓаат. Туристичко ли е местото? Туристичко е местото, ама тамо туристи не доаѓаат на недела 2, на 10 дена, него на 3, 4, 5, 6 месеци. И така да во валови доаѓаат многу од цел континент. Кој ти е најдобро другарче? Најдобро другарче ми е Џони, кој има македонско име Аце Јовановски. Така го крстивме со мојот курајбер. Тој е Марк Том, мој другарче. Тука кој единствен кој дојде да ме посети машко македонец, а иначе Ивана дојде една бетолчанка, 3 човека ме посети од Македонија. Дојде од таму за да те посетат тебе специјално? Американецов, овој што живее во Чикаго, Мартин, дојде затоа што ме најде на месенџер. Ме знае од мало, он е 10 години помлад од мене и имаше 10 дена слободни од Чикаго. Вика, може ли да дојдам да те запознам званично и да се видиме, да се подружиме? Сера un placer, сеньор, му велам ја. И така дојди се разви една страшна дружба и... Разбрав сосема случајно за една твоја мошто интересна дружба со еден старец, постар човек, кој инаку бил дел од нацистичкиот режим и е пребеган после Втората светска војна. Точно. И живее во твојата близина. Така, он живее на 7 километра од мене. И што е Деда Алфонсо. Деда Алфонсо, ствари, негово е вистинско име Дитрих, меѓутоа он е еквадорец, со еквадорски пасош и он се вика Алфонсо. Не смее што Дитрих да му се обрати, затоа што не има избришано тој дел од историјата. Он е силом прилike дојден овде затоа што со
познатата подморница 367 со која се пренесуваат документи во Јужна Америка, од Така е кога отиден капитулира, така е отиден како административец, да. како административец на друштвото, а не Нербе. Тоа е познато Химлерово, уствари, тајно друштво, кое праќало луѓе експедиции за да ја ги откријат корените на ариевската раса. Тоа беше нивната мисија. Од Антарктик, Боливија, Јужна Америка, до Тибет, и он ги водеше тие Ти кажува ли детајли кои... Ние сме имале толку бескрајни сати разговори со него, да ја све тоа го имам запишано и уснимено. Драги мои публикуме, ќе имате многу наскоро. Ќе го објавиш во книгата? Ама нормалменте, апсолутно. Кили, легализирана ли е марихуаната? Тамо комплетно не е легализирана, али е толерирана. Толерирана. Ти си садиш? Апсолутно. Јас си садам, си имам прекрасни Симонида, Афродита, Пенелопе, сите имаат име и презиме, да, имаме бескрено добра комуникација, слушаме музика, заедно разговараме за културните уметнички вредности во Еквадор и сакаме да воспоставиме културна размена со Македонија, ама еве сега прв пат сум овде за Македонија. Како ти оди стварно таа врска со Македонија сега? Отиде поприлично гневен, можам да го... бе повреден и гневен многу, точно. Дури имаш еден период кога на Фејсбук само на српски објавуваше. Точно. Бев љути на јазикот. И на јазикот, и тој протест го прекина кога се појавија студентите со студентскиот... Точно со пленумот студентски, со протестите нивни, кои заслужија да им се поклонам до земја и да бескрајно ја прострем својата душа и да ја ваја што сакат со мене да прават. До тамо ги засакав и онда мораториумот мој заврши, ставив пунто, точка и почнав бескрајно повторно да ја љубам својата земја и да почне нешто да ме гризе внатре, да еве повторно после 3,5 години дојдам и те видам, драг мој пријателе. Дали, како гледаш на работите кои потоа се случуваа, на целата оваа драматична една ситуација која се создаде со објавувањето на бомбите? Да, изгледа да ја отидов со предпојавувањето на бомбите, затоа што ја имав овде диагноза, каде што од онкологија ме праќа исклучиво на хемотерапија, која априори ја одбив и не сакав да имам никакви контакти со неа. Дури мислам дека и властите знаат дека јас ја имам таа диагноза и пречутно ми дозволија да имам таа мала собица во Лизбегово, каде што си го произведував тој канабис и произведував, правев уле, затоа што тоа беше единствениот медикамент во кој ја верував. А знаеш да кога човек верува и пласибо има влијание и ти доаѓаш до резултат посакуван. Така да, од кога ми ја открие заради мојата преголема слобода на говор, толку бев гневен и толку бев понижен, jer mene ne mi je stalo da lugito ќе мисле да сум ја дилер или не дилер. Многу добро знаат дека со дилерство и со такви работи не се бавам. Меѓутоа со самата организација што ми пратија сектор за организиран криминал, како да сме јас и моите браќа, односно мојот еден брат во овој случај, сме организирани, ние сме еден од главните ланци за дистрибуција и промет на опојни средства, канабис, индика и господи. Да те прашам нешто, овие денови се актуализираше таа тема. Глумците од Македонски народен театар прекина, односно не одржа една представа да се солидаризираат со нивните колеги кои се во еден од нивните колеги кој е во притвор, осомнича за учество во не повеќе посериозно за терористички напад на собранието. Да солидарност од колеги, тука се отвори една полемика околу тоа. Имаш ли солидарност ти кога се најде во притвор? Не знам, ја бе во притвор, не можам да знам дали имало солидарност, ама мислам дека тогаш беа малце по-заќутени моите колеги и дека не смеа многу да претат во тој мутен океан тамо, дека диктаторската палка на мојот директор Пројковски Дејан беше толку силна кога удираше од маса да јадните мои колеги беа принудени да молчат и не смеа баш многу да таласат. Иако моите блиски пријатели
подигна малце глас, меѓутоа звучниците од МНТ беа толку силни, јаки, мегафонот да им ги затна муцките. Мене ми е драго, ја по тоа гледам дека е сега све окей, дека почнува да доаѓа све на свое место, што 90% од тие луѓе воопшто не се интимни, блиски пријатели со Владо Јовановски, за кого се протестот одвивал, а решија да ја одложат представата и покрај санкциите кои следат и кои знаеа дека ќе следат од страна на директорот на театар. Се охрабриле, да, добро. Се охрабриле. Тоа значи да е... Како ти изгледаат работите понатаму за Македонија? Па јас сум само 2 дена овде. Мене ми е толку екзотично, убаво, симпатично и миризливо. Јак на прв пат облекуваш прв пат облекувам и патики, право да ти кажам, шангајки. Цело време сум во апостолки, во гаки и во кошулја раскопчена. Тоа беше мојот идеал. Ако ВМРО идеали има да се осамостои Македонија и да стане суверена држава, мојот идеал и се да сум во апостолки, гол и слободно, ваков како што ме гледате се мене и да ми стои прав. Ова е на брегот. Колку далеко од брегот си ти? 17 метра од мојата ограда во дворот, каде што живеам. Плажата. Мора да е привилегија тоа. Привилегија е убав збор што го изговори сега, ама мене ми е сосема нормално и мислам дека го заслужувам таа привилегија. Јас те сакам привилегија моја во срце си. Ки ли си залагал за легализација на марихуаната? Од секогаш. Новите баки пак се отвараат? Од секогаш. Што мислиш, овој пат ќе успее ли таа? Мислам дека сега така залуфано, дека има толку квалитетни момци како Филип и како многови организации и групи што се бават веќе и стручно со ули што им помагаат теоретски на луѓе, да е толку залуфано да веќе враќање назад нема. Се сеќаш дури во 1989 година кога на тераса ми најдоа мене, ја имав сентенца луѓе, ова не е зло, ова не е криминал, јас сум пушам и ќе пушам додека сум жив и додека претам, а и така и ќе биде. И ево, брате, 36 години пројде од тогаш, па ме гледате каков сум граѓанство. Вутре ме ја одржала њојзи, хвала најлепше. Колку остануваш во Скопје? Па најмалку 2 месеца, мислам дека ќе останам овде. Се враќаш? Сега ќе доаѓам малце почесто, бар еднаш годишно, да. Ти фали Македонија? Па ми фали, бре, ја сакам оваа земја ме створила, ми изнедрила, парче душа имам овде. Па како да не, како да не. Огив, Кили, фала што си гостин во ноќно студио. Многу ти фала и тебе што ме повика да го запознаеме граѓанството дека си тука и дека си добар. Чарапка на чиј многу стои. Тука сме. Благодарам.